Треба да се смени, знаете како? Пред се буџетот да биде многу поголем, бидејќи стварно ние од 365 дена, 300 дена не сме дома. Цело време има некаде патување, припреми, кампови, надпревари, тоа се многу кошта, така да за не да отиеме надпревар не треба да мислиме ние на патот и на борбите, туку треба да мислиме на уште милион други работи упозадина што се како ќе се обезбедат средства и така натака. Тренерите место да бидат лагодни да знаат дека само да надпревар да се фокусираат на борбите, да фокусираат на спортистите, не треба да се фокусираат на милион други работи упозадина, иако тоа многу луѓето не го гледаат за да може да успеат да не унесат на спортистите и они да доаѓаат со нас на надпревар каде што знаете како, каде што треба да идеме ние на светско првенство, извинете, на европско првенство во Манчестер, каде што тоа стварно многу кошта, требаше да идеме четворица спортисти и двајца тренери, и нас од агенција за мали спорт ни префрла, не знам, 500 000 евра, што буквално со тие пари не можеме само една карта да купиме. Знаете како, ние освоивме олимписки медал после толку години, единствен сребрен медал во историјата на Македонија. Мислам дека заслужуваме да се изгради на еден олимписки центар, иако веќе тоа ви кажав, имам информации дека ќе биде почнато наредната година, но до сега требаше тоа да биде, бидејќи не требаше се чека да поминат 4 години од медалот, па да се почне со некоја таква работа, бидејќи цел олимписки циклус помина исто така во условите кои што ни беа и пред Токио.